Без малку 7 години, односно 2 мандати, македонските работници не дознаа зошто власта се декларира како социјалдемократска. Синдикалните организации велат дека изминатите неколку години биле период на бескомпромисна борба за работничките права и гола екзистенција. Наместо на работа, секојдневието на работникот беа протести, штрајкови и блокирање улици. Од Сојузот на синдикати на Македонија велат дека и покрај нивните заложби за општиот колективен договор и повисоки плати, лошите политики на власта и инфлацијата ги изедоа покачувањата, а огромен број работници беа принудени да си заминат од државата. Само лани во секторот градежништво, бројот на работници се намалил за фрапантни 12.000, речиси сите заминати во странство. Повторно сме последни на листата од сите земји од поранешната Југословенска република. Значи, со отворен Балкан само наши работници заминуваат, а никој не доаѓа во Македонија за тие плати. Просечна плата имаме од 40.000 денари, но прашање е која зимаат, истиот просек порасна од кога порасна функционерските плати за 78%, што значи дека трудоинтензивните дејности, оние работници кои што најмногу доприносуваат во бруто домашниот производ, на крајот на денот се најмалку платени и си заминуваат од ден во ден. Од Конфедерацијата на синдикални организации се крајно разочарани од досегашните политики на власта. Бидејќи кога станува збор за животниот стандард на работникот, Македонија е последна во регионот. Вела дека работникот е доведен на раб на екзистенција, иако се надевале дека фокусот на оваа влада ќе е кон работниците. Во обзир ако земе цела ситуација, мислам дека не се снајде доволно владата во овој период. Да имаше економски кризи, ковид кризи, буквално во ниедна ситуација мора да признаеме не се снајде, ако имаме во обзир каква е околната држава, каква е состојбата во околните држави. Ние сме, еве и сами гледате колкава е просекот на просечна минимална плата, да не кажам, ние сме последни во проживањето. Ако било криза, како што кажуваат, енергетска криза, здравствена криза, економска криза, криза било за секаде во светот, за сите држави. Од Конфедерацијата на слободни синдикати пак велат дека изминативе 8 години биле најлош период за работниците и посакуваат никогаш да не се повтори. Па можеме слободно да кажеме дека работниците се револтирани од оваа влада. Револтирани се затоа што многу права како работници им беа ускратени или се кршеа законите каде што се пропишуваат нивните права. Кажат, не и за платите, не и други права кои што ги имаат со моделот на работните односи. Не функционираше трудовата инспекција, затоа што носеше решенија под притисок, така да многу работници своите права ги бара и пред судовите. Од КСС додаваат од штетата од непочитувањето на работничките права во јавниот сектор. Не ја чувствуваат само работниците, туку сите граѓани. Синдикалните организации едногласни велат со овие примања не се преживува, но не се откажуваат. Како досега, така и во иднина најавуваат нови протести и штрајкови. Следен ке е утрешниот протест пред Врховниот суд, а потоа на 1 мај, за кога се очекуваат масовни протести по повод Меѓународниот ден на трудот, каде ќе апелираат прв приоритет за идната влада да бидат работниците.